Кичевското Китино кале полека почнува да заживува со повеќе културни настани. Во организација на повеќе ентузијасти од Кичево, меѓу кои и од невладината Визио, синоќа беше организиран летен културен центар Кита, од каде што истакнуваат дека ова претставува одговор на потребите за култура, социјален живот, настани, креација и слободна зона и ќе организираат настани цело лето. Сега во моментот сакаме да преку оваа наша иницијатива да го племениме и да го ставиме во функција на јавно добро, значи да биде отворен за сите граѓани, да биде место каде што ќе биде центарот на одредени културни случувања во градот, нели, сите постарите генерации повеќе се сеќаваат дека Китиното кале било центар на културниот и социјалниот живот некогаш во Кичево. Оваа иницијатива значи еден обид да барем некој дел вратиме од тоа што некогаш било Китиното кале. На вчерашното издание на Летен културен центар Кита беше представена изложбата на фотографии Китиното кале низ годините, а со дел од своите песни се представија и членовите на кичевската група Каин. Присутните ја проследија и проекцијата на документарниот филм за Дейвид Боуви, а настанот заврши со техно журка на диџеј Роботникс.